дополнително што и чувствувам обврска да интервенирам, заради тоа што сум и дел од работната група која што работеше на програмата за одбележување на значајни празници и настани за 2023 година. Слушајќи ве сега, прво си го поставувам прашањето, која ќе биде и поентата на носењето, ако се донесе, зашто сум скептик дека ќе се донесе, заради тоа што денес сме 7 или 8 јуни, за наредната седница закажана нема да стигне, од август месец собранието е на одмор. Која е потребата да се носи оваа програма за 4 месеци? Заради тоа што годинава имаме исклучително, исклучително важни јубилеи, кои што веќе требаше да ги одбележиме и треба да се одбележат во текот на летото, зашто се уште не сум оптимиста дека ќе се одбележат. Не се согласувам со вас дека интересот не постои заради тоа што собранието не дава финансии за одбележување на овие празници и настани, заради тоа што тоа е така од 2003 или 2005 година кога е донесена одлуката. Меѓутоа, жално е што Комисијата за култура, односно парламентот, особено откако СДСМ и ДУИ е на власт, заради тоа што фактите кажуваат дека е така, заради тоа што седма година не носиме ваква програма, целта на оваа програма е да остане во архивите на државата. Дека се одбележуваат јубилеи и дека да не ја заборавиме историјата и да не ја заборавиме културата на нашиот народ и на нашите народи кои што живеат на територијата на Република Македонија. Без разлика на тоа што собранието не дава пари, сепак институции, општини, институти си ги одбележуваат овие настани, меѓутоа жално е што тие не остануваат запишани во архивата на државата, која е и основната цел на носењето на оваа програма. Впечатокот е дека седма година поред намерно не се носи програмата, се со цел да се заборава и уништува историјата и културата на Република Македонија, на македонскиот народ и на другите народи кои што живеат и работат на нашата и твореле на нашата територија, заради тоа што тоа е еден од условите за да може да биде внесен тој јубилеј во оваа годишна програма. Малку ќе се осврнам и на она што го работевме. Ние работевме како работна група, направивме некоја прелиминарна верзија. Праксата овој пат беше сменета, не беше претседател на работната група како порано што било да биде претседателот на комисијата, туку беше потпретседателот кој што замина на друга функција. Уште еден колега пратеник од работната група замина на друга функција и работата тука застана. Жално е што како собрание, како пратеници не смогнавме и не смогнуваме сили да донесеме ваква програма веќе седма година по ред. За жал и тука политиката си го прави своето, меѓутоа не гледам дека може да се оправдаме со тоа што се бирало влада, заради тоа што владата апсолутно нема никаква врска со оваа годишна програма. Имено оваа годишна програма не е обврска на владата, ова е обврска на собранието. Таква годишна програма си носи Министерството за култура, кое што без разлика на тоа што се бираше влада, си ја донесе и си ја изгласа, а Собранието на Република Македонија повторно седма година по ред не си ја заврши домашната задача. Благодарам. Благодарам вас. Ќе искористам прилика како не реплика.